На продолжен викенд во Грција, на вакцина во Србија. Македонските граѓани ги блокираа двата гранични премини. На Табановце повторно километарски колони, бидејќи Македонците во неможност да добијат антиковид вакцина во земјава, спас бараат на српските вакцинални пунктови. Повеќе од три недели откако српските власти дозволија Македонците бесплатно и без термин да се вакцинираат во Србија. Стотици македонски државјани секојдневно чекаат во ред пред вакциналните пунктови кај северниот сосед. Неофицијално, таму досега биле вакцинирани околу 30.000 македонски државјани. Така наречената масовна имунизација во Македонија, со која се пофали владата, почна во мај со испораката на 200.000 дози на кинеската вакцина Синофарм, кога беа отворени осум големи вакцинални пунктови. Но откако се потрошија 100.000 дози наменети за прва вакцина, веќе неколку недели на вакциналните пунктови се врши само ревакцинација, а прва доза од вакцините примаат по едвај 2000 граѓани дневно. Министерот за здравство Венко Филипче пред 20-тина дена најави дека нарачаните 500.000 дози од кинеската вакцина Синовак ќе биле испорачани првата недела од јуни. Стотина илјади вакцини од Pfizer преку Ковакс системот за месец јуни, сѐ уште немаме точен датум и динамика на пристигање. За руските вакцини сѐ уште немаме најава кога би можеле да ги очекуваме, а вчера ни беше најавено од страна на амбасадата на Народна Република Кина дека во следните седум дена треба да ги очекуваме и 500.000 вакцини на Синовак. Но месецот речиси помина, а Македонија не доби ниту една од поголемите нарачки на кои се надеваше. Во Министерството за здравство и денеска немаа одговор кога ќе бидат испорачани 200.000 вакцини на Спутник, кои требаше да дојдат до крајот на мај. Надлежните упорно тврдат дека задоцнетата испорака не била поврзана со протерувањето на рускиот дипломат од Македонија. Но сепак, немаат одговор зошто сѐ уште ја нема нарачаната пратка од антиковид вакцините од Москва. За сега имунизацијата во Македонија во најголем дел тече со вакцини кои земјава ги добива преку донации. Така Турција пред две недели донираше 30.000 дози Синовак, а Грција ни подари 20.000 вакцини на АстраЗенека. Испораката на Фајзеровите вакцини, која се врши секој понеделник, делумно е преку директна нарачка од производителот, а дел повторно е донација преку Солидарниот фонд на Европската Унија. И Бугарија најави дека ќе подари 50.000 вакцини на АстраЗенека. Оваа количина минатата недела требаше да ја земе лично македонскиот државен врв. Ни тоа досега не се случи. Над 2000 македонски државјани, претежно од истокот, антиковид вакцина примија на двата гранични премини со Бугарија, кај Делчево и Струмица. Овие вакцини беа донација од приватна клиника од Софија.